Учениците од Основното училиште „Климент Охридски“ и подрачните училишта во општина Чешиново, Облешево, по повод доаѓањето на големиот христијански празник Велигден, денеска организираа Велигденски пазар, на кој кај пазарот во Облешево на поставени десетина штандови продаваа велигденски украси изработени од страна на учениците, наставниците и со помош на родителите. Настанот има хуманитарен карактер, информираше денеска директорката Драгица Николова. Во пресрет на големиот христијански празник Велигден, нашето училиште „Климент Охридски“ Облешево, заедно со подрачните училишта, со сите дечиња од прво до девето одделение, организираме Велигденски пазар, на кој што ќе бидат прикажани сите изработки од страната на учениците, велигденски украси, кои што ги изработија заедно со своите наставници, а исто така со помош на своите родители изработија велигденски декоративни погачи, колачи, кифли, со цел да го збогатат Велигденскиот пазар. Средствата од Велигденскиот пазар ќе бидат за хуманитарни цели. Најрадосни на денешниот пазар беа учениците кои своите велигденски изработки со помош на своите наставнички ги продаваа по цени поволни за купувачите. Учениците направивме некои производи кои што можат да се купуваат за Велигден, а инаку средствата кои што ќе се соберат ќе бидат донирани хуманитарно. Овде имаме кошнички, еве ги, многу убави изработки направија учениците. Од дома исто така донесоа по некои работи, колачи, кифли, дрвце. Еве, и овој ученик многу убави колачиња. Подготвив изработки за Велигден за да ги продадем и да се, еве ги овие изработки. Сама ги подготви? Да, и со помош од мама. Второ и трето одделение од село Облешево. Така, што подготвивте еве денеска? Колачиња, зајчиња, кошнички, значи за да го обележиме убавиот голем празник Велигден. Па погача, велигденски украси, кифли и така натаму. Дали продадовте нешто? Да. Денеска за Велигденскиот базар имаме постна и мрсна храна, наизменично, кој што сака да си купи. И велигденски украси, да. Собраните средства од овогодишниот Велигденски пазар во Облешево ќе бидат донирани во хуманитарни цели.